Чувството е прекрасно, затоа што Макфест за мене е посебен, затоа што сум дел од него веќе од 86-та година, од кога сум родена. Макфест го сакам, од душа ми е. Фаворити, да зборуваме сега за овие, па имам повеќе песни и хитови кои што мислам дека ќе бидат хитови во иднина. Која песна највеќе ви влезе во уши? На Наталија песната многу ми се допадна. Едноставно, девојката знае како треба да ја изнесе песната. Многу ми се допадна нејзината песна „Во црвениот фастан“, Наталија. Првата песна исто ми се допадна на Калина, мислам дека се викаше, и не знам, уште некои, меѓутоа сега во моментот не можам да се сетам. Кое е мотото кое ве води во животот? Мото во животот? Јас имам, значи, секогаш замисла, значи, живеј го сонот и она што ќе го замислам, сакам да го реализирам и по тоа се водам, по некоја моја интуиција. Што ако победиш, как ќе ја искористиш наградата? Не знам, не се оптоварувам со тоа. Оваа вечер и претходно и од мои колеги сите за тоа зборуваат, само за награди, за награди. Мене тоа не ме интересира. Значи, имав фокус и енергијата сакав да си ја насочам кон настапот, како да ја доловам и изведам мојата песна, тоа ми беше најбитно, а за награди не се многу замарам.